Добро вечер. Вечерва во 10 минути, мој вечерашен гостин и вам, почитувани гледачи, заменик председателот на СДСМ Радмила Шекеринска. Ви велам добро вечер, добро ми дојдовте во студиото. Добро вечер, благодарам на поканата и честитки за новата телевизија и за одличните услови за работа. Благодариме. Имавте цврст став околу методологијата за прочистување на избирачкиот список, меѓутоа СДСМ ја прифати. Сега е на терен законот за медиуми. Се чини дека останува една од најспорните точки од договорот од Пржино. Дали се можни остапки и на овој терен? Нашата одлука да ја прифатиме методологијата која што ја предложи ДИК беше со една единствена цел. Да покажеме многу јасно и многу прецизно кој всушност бега од фери демократски избори. Допред некој ден ВМРО-ДПМН ја велеше еве ги овие од СДСМ ја кочат методологијата, заради тоа што сакаат да се одложат изборите. Со овој потез, ние сега нив ги ставаме во позиција да мораат да признаат дека не сакаат никакви медиумски реформи. Еве, методологијата е усвоена, избирачкиот список може да се прочистува, ќе има и теренска проверка и проверка во базите. Меѓутоа, и на вчерашната средба помеѓу политичките партии се покажа дека ВМРО-ДПМН се ќе даде, ама контролата врз медиумите и медиумскиот мрак не се теми од кои што тој сака да се откаже. Сметаме дека на ова прашање не мора да се држиме цврсто до ставови на опозицијата, туку до ставови на сите граѓани во оваа држава, кои што велат сакаме Македонија да биде нормално место за живење. Денеска Македонија во делот на медиумски слободи се наоѓа, замислете, помеѓу Таджикистан и Мали. 117 место, 80 места пониско отколку пред неколку години. Ние сметаме дека таму не ни е местото. И дека мора час поскоро да се обезбедат нормални услови за работа на медиумите, фер пристап за сите и фер пристап кон сите, новинари и медиуми подеднакво. Каде е местото на медиумите? Пред малку бев на терен, значи имаше некои пресконференции во врска со медиумите, медиумската сфера. Вие сте, како политички партии, седнати на маса со меѓународните олеснувачи, така речено. Знаете што содржат тие пакет закони за медиумите? Медиумската сфера реагира, повеќе знаат политичарите и политичките партии отколку ние. Што е тоа, пошто се разликува ново предложениот законски текст од она што веќе го имаме како постоечко законско решение? Да бидам искрена, доколку законите во Македонија се спроведуваа како што треба и како што е напишано, немаше да бидеме на ова дередже. И може би немаше ни да ни треба нов закон. Меѓутоа, ситуацијата во Македонија е катастрофална. Јас помнав каде сме, еве ќе ви кажам некои земји. Едно Белизе, кој е собственик на пола медиумски простор, е над нас во делот на медиумски слободи. Бутан, Того, Хаити, Нигерија, Буркина Фасо. Замислете, ова се држави кои според објективни параметри имаат послободни медиуми од Македонија. Клучниот проблем е што во Македонија за едни важи законот, а за други не важат никакви правила. И проблемот е дека власта може да фаворизира, да наградува одредени медиуми, а други да ги казнува, па дури и да ги затвара. Ние покажавме во изминативе неколку дена што се случувало. Дека минатата година, само два дена по кумановските настани, кога цела држава се плашеше што ќе се случува во Македонија, државата, владата, од буџетот на Република Македонија, префрлила поречиси милион евра на Сител, на Канал 5 и на Алфа. Сега вие кажете ми дали е тоа нормално. Дали е нормално со пари од граѓаните практично власта да ги купува медиумите кои што се платени за да лажат во нејзино име, за да ја фалат власта и да ја кудат опозицијата. Причината зошто во Македонија имаме медиумски мрак се токму тие врски помеѓу бизнисот, делот телевизиите и политичарите. А сето тоа се плаќа со пари од граѓаните. Стана јасно дека 13 милиони евра се исплатени само на овие три телевизии, додека останатите телевизии добивале, што би се рекло, трошки од целиот тој колач. 35 пати повеќе пари отишле на овие фаворизирани владини телевизии, отколку на сите други. Е тоа, сметаме, мора да се промени. Затоа во законот кој што беше предложен од страна на меѓународниот посредник, кој што и ние го поддржавме, е да имаме агенција за медиуми која ќе биде независна, не наша, не на ВМРО, не ваша, туку луѓе кои што стручно и професионално ќе го работат тоа и која што ќе бара за сите медиуми да важат исти правила,
и сите медиуми да даваат еднаков пристап и на политичарите, и на сите луѓе во оваа држава, да се чуе вистината. Кој се плаши од вистината, тој треба да ги подкупува медиумите. Кој се плаши од вистината, тој сака да ја контролира агенцијата. Кога сме кај ова само надоврзување, многу прашања се крена околу казнените одредби. Што со тоа? Казнените одредби денеска постојат во македонскиот закон. ВМРО-ДПМН е вели вака. Во ред е една телевизија да ја казнат 20.000 евра затоа што пуштила 15 минути помалку народна музика. На крајот се испостави дека дури немало таква грешка. А не е во ред телевизиите да бидат обврзани, како што законот и пишува, да дадат објективно, непартиско, независно мислење. На телевизиите кои што тоа го прават, нема да им фали влакно од глава. Напротив, тие ќе бидат заштитени затоа што објективно ја известуваат јавноста. Во Македонија, ако си дуќанче, треба сепак да играш по одредени правила. Е, ако си телевизија, која што ја лажи и ја манипулира јавноста, за нив не требале да важат правила. Станува јасно дека парите на граѓаните се користат за да се купуваат медиуми. А тие медиуми, така купени, треба да лажат во име на Груевски и во име на ВМРО-ДПМН. Замислете, излезе на виделина дека истата фирма преку која Груевски ги купувал плацовите на водно, на истата адреса е регистрирана друга фирма која што контролира еден од македонските медиуми. Се работи на вистина за еден лавиринт од меѓусебни односи, влијанија, купувања, корупција, а на крајот сето тоа плаќа македонскиот граѓани. Лидерот на СДСМ Заев најново сега веќе во неколку наврати кажува дека во врска со Кумановските настани претходно ги спомнавме дека како што вели тој власта е вмешана и има докази дека власта е вмешана во Кумановските настани. Каде ќе ги пласира СДСМ тие докази? Сите работи кои што ги имаме покажавме дека ги пласираме и во јавноста и кај ресорното обвинителство. Доволно е само да погледнете две работи и се да ви стане сомнително. Значи, сега излезе на виделина дека точно во понеделникот после Кумановските настани власта чувствувала потреба по милион евра да им плаќа на трите главни телевизии. Ајде да се вратиме назад и да видиме што зборуваат тие три телевизии таа недела. Главниот акцент на владините телевизии беше да им се закануваат на граѓаните на Македонија дека ако излезат на митингот голем на опозицијата, дека ќе се случат терористички напади, дека ќе има конфликти, дека ќе има насилство. 10 дена трубеа дека некои групи најверојатно ќе се инфилтрираат во масата и дека ќе се случи најстрашното. Е, ова беа пари кои што требаше да го платат таквото лажење на народот. Ако биле способни таква хистерија да создаваат, способни биле и да платат некои други луѓе, за кои се виде дека имале врска со Агенцијата за разузнавање, со некои безбедносни структури во Македонија и сомнежот беше и остана голем, дека на некој му требаше да ја дестабилизира Македонија за да го сврти вниманието од снимките кои што покажаа криминал, корупција од невидени размери. Очекувате некакви реакции? 15. март, специјалното јавно обвинителство веќе треба да излезе со некакви реакции, обвиненија. Очекувате добри резултати или во ваша полза, во полза на партијата или? Не очекуваме резултати во наша полза, не очекуваме резултати во полза на било кој поединечно. Очекуваме и сакаме и посакуваме резултати во полза на Македонија. На граѓаните им е до тук од лаги, од манипулации и од огромен криминал кој се одвива пред нивни очи, а никој не одговара. Шанса е ова да почнеме од почеток и да дадеме шанса граѓаните на вистина да веруваат во својата држава. Да почнат да веруваат во медиумите, да почнат да веруваат во институциите, да почнат да веруваат во правдата. За жал, тоа до сега не е случај. Хан имаше една изјава. Не е важно дали ќе одат сите на избори, важно е изборите да бидат фер и демократски. СДСМ веќе одамна го кажа својот став, не излегува на избори на 24 април. Од друга страна, во јавноста веќе свесни се сите дека одиме кон една теза за предизборие. Дали се да само останува на ставот дека не оди на избори на 24 април и она како подпрашање што се наметнува, што доколку изборите се случат, се да само не излезе на избори, каде тогаш и како ќе действува, кои ќе бидат последните алатки? И на мали деца кои што ја следат состојбата во институциите,
им ја јасно дека на 24 април не можеме да имаме фери демократски избори. Не можеме да имаме избори со прочистен избирачки список, ниту пак избори со нормална медиумска слобода. Не е случајно и писмото кој што го пратија двајцата амбасадори после изјавите на Хан, ни трите известувања од три сериозни и влијателни земји членки, ниту пак вчерашната реакција на Соединетите Американски држави воопсе. Тие велат, треба допрво да ги обезбедите условите за фери демократски избори. Прочистен избирачки список, двоење на партијата и државата и медиуми. Сегашната смешна приказна на ВМРО ДПМН е навистина покажува до каде сме стигнале. Велат, земете било кој европски закон и ќе ви го прифатиме и да одиме на избори. Тоа е како на некој пациент со бронхитис да му кажете, земи аспирин, добар е за настинка, ама тоа не го решава проблемот, бидејќи ниту една од европските земји не се соочува со медиумски неслободи и медиумска контрола како Македонија. Кратки сме за времето, тоа, само да, дали што ќе се случи доколку не одите на избори? А сепак изборите се одржат. Од една политичка криза ќе влезе во уште потешка и подлабока политичка криза. Тоа го видовме после 2014. Многу луѓе не веруваа дека опозицијата ќе остане доследна на ставот, дека се додека не се договори преодна влада, предвремен избор и оставка на Груевски, ние во собрание нема да влеземе. Успеавме да го издржиме тој став не заради тоа што сме тврдоглави, току само заради тоа што веруваме во некои принципи. И бевме спремни да ја платиме цената за тоа. Истото важи и сега. Не се пазариме со основните правила, а тоа е дека мора да биде ова слободна и демократска држава. Во таква ситуација кризата во Македонија ќе стане сеопшта. И апсолутно такво сценарио не и посакуваме на Македонија. Ако некој во власта сака фер и демократски избори, ова е шансата. Треба да го прифатат предлогот кој оригинално доаѓаше од европскиот представник и во тој случај Македонија има шанси после прочистен избирачки список да има добри избори. Тоа е добро за секој граѓанин, тоа е добро за секоја одговорна партија. Тоа единствено не е добро за криминалците и корумпирани политичари кои што ни ја грабнаа државата. Тие ќе треба да платат цена. Тука сме за решавање на сите теми и дилеми. Ви благодарам за учеството во 10 минути на телевизија 21. Ви посакувам секое добро. Вам почитувани, ви посакувам да останете со програмата на телевизија 21. Пријатно и секое добро.